Заменик министер, благодарам за репликата и бидете убедени, знам дека сте убедени дека јас сите материјали детално ги анализирам, ги читам и затоа и говорам. И велите дека, ќе почнам од делот дека немало амандмани. И јас не сум видел два дена расправа мнозинство да поддржува закон без да се јави за дискусија. Само за ти не си дел од мнозинството, почитуван заменик министер. Ама тоа е. Такова е собранието и ќе се снајдеме во тие услови. Амандмани можеш да поднесеш и на некој закон кој што има суштина. Јас да поднесам амандмани за проекти, консултантски услуги, совети, ангажирање на такви работи, немам намера да учествувам во перење на пари од страна на државата. Е сега, посебниот закон не е донесен и не знаеме дали ќе биде донесен, што значи дека не знаеме дали Tohet dhe nuk e dim ata 5 milionë euro do të shfrytëzojnë, por ajo që e dim është se në pajtim me marrëveshjen, kompenzim të mjeteve të angazhuara është 1/4 e Тие пари ќе плаќаме камата што нема да ги искористиме. Благодарам. Диме Велковски, реплика.